3,5 години казна затвор за градоначалникот на Карпош Стевчо Јакимовски, затоа што бесправно ја изградил општинската зграда која судот му ја одзеде. Според скопски кривичен, Јакимовски без дозвола изградил административен објект на локалната самоуправа на улица Радика број 9, барака 1 и 2. За тоа доби затворска казна од една година. Предвидената казна за ова дело е од 3 до 8 години затвор, но имајќи ја предвид намената на објектот, како и казнената политика на овој суд, судот ја изрече оваа казна. Имено според податоците, во овој суд досега се воделе 17 предмети за истото дело, од кои осум се завршени со условни санкции, а само во два предмети се изречени затворски казни. Јакимовски беше осуден и за злоупотреба на службената положба и овластување на 3 години затвор, бидејќи само дел од обвинението не е застарено поради измените на кривичниот законик. Заедно со него за виновен е прогласен и уште еден обвинет, поранешен општински службеник, кој доби условна казна затвор од 2 години. Судот го осуди обвинетиот ТГ, претходно вработен во општина Карпош, за кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување од член 353 став 4 со став 1, со член 45 од Кривичниот законик и му изрече алтернативна мерка, условна осуда, така што на обвинетиот му утврди казна затвор во траење од 2 години и истовремено определи дека истата нема да се изврши доколку обвинетиот за време од 5 години од правосилноста на стореното ново кривично дело. Пресудата не е правосилна, а Јакимовски има право на жалба до апелациониот суд. Тој уште на почетокот на процесот изјави дека не се чувствува виновен. Во образложението на пресудата, судијата посочи дека постапката траела повеќе од 6 години без разумно оправдување. По промената на судечкиот совет, процесот започна одново, но со согласност на странките претходно изведените докази беа прочитани, пошто предметот беше завршен во прв степен за помалку од една година. Според обвинителниот акт, Јакимовски го извршил делото бесправно градење како градоначалник во име на општина Карпош, без соодветно одобрение, при што поднел барање за легализација дури по истекот на крајниот рок за такви постапки во 2011 година. Според обвинителството, Јакимовски ја злоупотребил својата функција и при легализација на други бесправни објекти, како и при продажба на државно земјиште по пониска цена од пазарната. Со тоа била нанесена штета на буџетот на општина Карпош од 14,6 милиони денари, а на државниот буџет од над 31 милион денари, или вкупно околу 750.000 евра.